На работното место, рано изутринава, почина 50-годишен возач на цистерна вработен во рудникот Бучим. Смртта несреќниот Љупче Наков го најде во моментите кога давал инструкции како да се полни гориво на еден од камионите за транспорт на руда. Смртта на Наков не е поврзана со никаква несреќа, како што повеќе медиуми во текот на денот пренесоа, што беше причина и за деманти од рудникот Бучим. Он бил како пратител на возач на друга цистерна со цел да објаснува каде треба да се точи гориво. Во моментот кога починал, Љупчо Наков излегол надвор, значи стоел на земја, објаснувал, му се слошило и паднал на земјата и ние веднаш ја пративме нашата брза помош, ние имаме кај нас во рудникот брза помош, дојде брзата помош, го однесовме до медицинскиот центар во Радовиш, но, на жалост, тој почина. Природната смрт најверојатно е инфаркт. Според блиски на починатиот, најверојатно е резултат на големата траума од пред неколку години. Тогаш Наков ја изгуби 20-годишната ќерка која престојувала во Америка.